Гледајќи го буџетот и на комисија така констатирав, изгледа импозантно, големи бројки, големи суми, меѓутоа, тоа е само на прв поглед. Да дојдевме вчера, да се населевме во Македонија или да беше оваа партија што е сега на власт од лани, например, од ноември 2014 на власт, тогаш можеби и ќе можевме да го разгледуваме сериозно буџетов и бројкиве што се во буџетов. Меѓутоа, ова е 10-тиот буџет на оваа власт, ова е 10-тата година од нивното владење, 10-ти обид на власта да го покрие преку овој документ самоволното, аздисаното, ненаменското и непродуктивното трошење на народните пари. Е сега, од каде јас дојдов до ваков заклучок? Економист не сум, меѓутоа немаат само економистите ексклузивно право да дискутираат за бројките, затоа што постојат бројки надвор од буџетот, што се дел од нашиот секојдневен реален живот, а што се резултат на бројките во буџетот. Така да мојава дискусија ќе се насочи кон тој дел, кон бројките од секојдневниот живот, кон бројките што се поразителни, а произлегуваат од бројките што ги гледаме во буџетот. Не само во овој буџет, во изминатите неколку буџети. Значи, кога почне човек да чита, да се осврне околу себе, ќе ги види комшите, пријателите, колегите, роднините, па потоа ќе види дека секоја втора куќа, она му јаска и што живеам, веќе се иселени, па ќе види колку помалу првачина има во прво оделение, па ќе види, ќе се сети на она што го слушавме во нелегално прислушкуваните разговори, како се опишуваа реалните состојби во нашата држава од страна на највисоките политички функционери. Па деновиве, ево и на комисија и деновиве слушаме, вие кога бевте, беше вака, ние кога бевме, е вака. Вие кога бевте, ова се правеше, ние кога бевме, ова се правеше. А не се прави буџетот за нас и за вас. Немат наши и ваши. Буџетот се прави или би требало да се прави за сите граѓани на Република Македонија. Вчера еден колега од мнозинството рече дека буџетот е секоја улица, секоја куќа, секој двор, секој семејство. И така е. Меѓутоа, за жал, со овие бројки, она што се чувствува во реалниот живот, тоа е поразително. Тогаш, читајки, дојдов до едни други бројки, и тие други бројки поинакви податоци, кои се, значи, директна последица од вака скроените буџети, ми создадоа сомнеш, голема скепса, да се сомневам во она што го читам, дека всушност ќе биде така и реализирана. Е, тука е мојата скепса, тука е мојот сомнеш. Дали она што го читаме во буџетот како бројки, и министерот рече, бројки се во прашање, значи, јас сум доктор на технички науки, јаков не сум економист, бројките ми одат, меѓутоа, дали бројките што ги читаме внатре, всушност ја отсликуваат реалната слика во секојдневниот живот. Е, тоа е прашање за граѓаните. Тоа е прашање за сите жители на Република Македонија, што во реалниот живот, какви бројки ќе им донесат овие бројки што ги читаме во буџетот. И тој сомнеш прво почна од едноставниот факт дека не кореспондира со она што моментално се случува. Значи, јас пример ево, како прва причина, дали надвор од буџетските рамки се случува сега ова што се случува со Груевски, што настапува, дали како премиер, дали како шеф на партија, по села и градови, отворајки разноразни кружни раскрстници, улици, објекти, игралишта и така натаму. Каде беа предвидени тие пари во овогодинешниот буџет? Каде беа предвидени тие средства за сега, година пред избори, да започнат вакви инвестиции, ако се имало предвид подготовката на буџетот? Значи, стратешките приоритети на владата најдосна до 15 април, фискална стратегија најдосна до крај на мај, буџетски циркулар најдосна до 15 јуни до корисниците на буџетски средства и фондови, односно најдосна до 30 септември на градоначалниците, доставување на буџетски барања, усогласување, значи работи кои се случуваат во текот на цела 2015 година,
да бидат сега предвидени за оваа 2015 година, вака сега да се трошат парите. Значи тоа ми беше првата скепса. Втората скепса произлезе од она што го гледавме сите на малите екрани. На 25 февруар 2010 година, овде ќе имаше еден пратеник од опозиција, се викаше Андреј Петров, постави пратеничко прашање. И му го постави на премиерот. Колку чини проектот Скопје 2014 година? Не можејќи да ги најдеме бројките во буџетите за овој проект, скепсата порасна, затоа што се сеќаваме дека на 25.2. Груевски рече, според пресметките, проектот треба да чини околу 80 милиони евра во 8 буџетски години. Што, ако добро ги следите буџетските работи, ќе се согласите, му вели на Петров, дека не е некое сериозно оптоварување на буџетот. Точно. 80 милиони евра за 8 буџетски години и не е оптоварување. Ама 620 милиони евра за Скопје 2014, на поразителни бројки за нивото на сиромаштија, за мизерија, за јавен долг, за долг по глава на жител, за иселување, по кој сакате параметар, освен doing business, меѓутоа подоцна и за doing business, не може да ги најдете во буџетот тие пари. Значи, ево да се оперите од читање. Во минатите буџети од 2010 до денеска, тие пари што се потрошени на Скопје 2014 ги нема. И сега се поставува прашање како се нашле. И одма се поставува голем прашалник. Како се трошат народните пари? Зашто се трошат? Кој носи одлука за тоа? Дали ова собрание е свесно дека парите се трошат без негово знаење? Одиме понатаму. Како се представуваат податоците во буџетот? Отворите, ево, граѓански буџет не прави оваа држава. Значи, отворите го буџетот и пример во биланс на приходи на буџетот, конто 72 пишува неданочни приходи. И сега меѓу тие неданочни приходи стои вака: 722 глоби, судски административни такси, 723 такси на доместоци, 724 други владини услуги, 725 други неданочни приходи. Ама огромни ставки се во пари. Други владини услуги, други неданочни приходи. Или во биланс на расходи, што е уште посимптоматично. На предлог буџетот за 2016 година, без малку кај сите функционални ставки што се наведени, последното конто гласи вака: други услуги, или други функции, или други работи, други трансфери, останати трансфери, разни трансфери. Ам не е тоа податок за да знаат граѓаните како се трошат парите. Следно, бројките за вработувањата во државната и јавната администрација. Ако се направи споредба на проектираниот буџет за 2016 година, или она што беше како 2015 година направен првиот ребаланс, во првите 6 месеци за оваа година 3152 нови службеници се вработени во администрација, иако е ова застарен податок, мислам од пред некој месец. Меѓутоа и Светската банка дословно, експлицитно кажува дека во иднина државата мора да биде внимателна кога е задолжувањето во прашање. Не е многу битно дали се задолжувате, туку зашто се задолжувате, односно кој е квалитетот на тие задолжувања. Доколку се задолжувате за да создадете нова вредност, за да се отворат нови работни места, за да го поттигнат економскиот раст и развој, тогаш таквите задолжувања се продуктивни и добри. Меѓутоа, доколку државата се задолжува за да ги плати платите на вработените во јавниот сектор, тогаш тие задолжувања не се продуктивни и го продлабочуваат фискалниот јаз. Тоа го вели Светската банка за Република Македонија. Според оваа институција, голем проблем за Македонија се огромните трошоци од буџетот за плати и за социјални трошоци. За плати се трошат 7,1% од бруто домашен производ, односно 15,1% за социјални надомести. Според Светската банка, колку е поголем издатокот за овие ставки, толку се помали продуктивни трошоци како капитални расходи. За следната година се планирани 421 милион евра за плати за администрација, а анализирано од 2011 година,
вклучително со проекциите од 2016 година, за оваа стапка ќе се потрошат безмалку 2,3 милиарди евра. Значи, ниво на еден просечен буџет, ако ги земите во предвид последните 15 години. Ниво на просечен буџет. На што се должи зголемување на пари за администрација? Логичко е или на зголемувањето на платите, или на зголемувањето на бројот на вработените. Значи се должи на зголемувањето на бројот на вработените во администрацијата како резултат на вработување на послушни партиски војници кои својата лојалност ќе ја искажат на наредните избори. Тоа е филозофијата за вработувањето во јавната администрација. Следни бројки, значи и ова се бројки, за нелегалните финансиски текови. За 10 години од Македонија на нелегален начин се изнесени 5,2 милиарди долари. Ова го покажува извештајот нелегални финансиски одливи од земјите во развој на организацијата Global Financial Integrity со седиште во Вашингтон. Според ова извештај, што се однесува за периодот од 2003 до 2012 година, најмногу пари нелегално се изнесени од Македонија во 2008 година. 928 милиони долари. А просечно годишно од земјава испарувале по пола милиарда долари. Според овие бројки, Македонија е позиционирана на 79-тото место на глобалната листа на GFI, каде што се рангирани 145 земји во развој. Нелегалните финансиски текови според методологијата на оваа институција, тоа се нелегални текови на пари кои што се незаконски заработени, трансферирани и искористени и преку 95% од тие нелегално испумпани пари се всушност преку фиктивни фактури. Одиме понатаму. Јавниот долг и се поголемото задолжување. Буџетските таргети досега во последните 10 буџети се промашувани. Значи, никогаш не е собрано оноко колку што се предвидува дека ќе се собере. И сега моето прашање, ево како на техничко лице, ако 9 години не сте успееле да ги соберете парите што сте ги проектирале, зошто во 10-та година истото се прави? Фискалната стратегија открива дека задолжувањето во следните 2 години значително ќе се зголемува. Значи, се планира да се позајмат 1,25 милиарди евра до 2017 година. Ова полека Македонија доближува кон 50 фамозни проценти на јавен долг од бруто домашниот производ. Инаку, јавниот долг, значи збир долг на централна влада со долгови на јавни предпријатии и на фирми кои што се во целосна или доминантна собственост на државата, од 2008 година до 2014 година се зголемил од 1,55 на речиси 4 милиарди евра, односно удвоене, од 23 на 46,6%. Ова се последните податоци од Светска банка, 46,6% од БДП. Значи, дали е моментот сега со ваков буџет на 3,2 милиарди евра повторно да се оди кон проекција на еден буџетски дефицит кој ќе биде сигурно поголем? Затоа што прво, буџетскиот дефицит за до година е 308 милиони евра, тоа ќе треба некако да се покрие, значи со небуџетски пари. Второ, затоа што наплатените приходи ќе бидат помали од оние што се проектирани. И трето, имате за враќање долгови од кредитите, од заемите во вредност од околу 350 милиони евра. Ам тоа сума сумарум се милиарда евра, што треба владата да ги најде за редовно да се отплаќаат обврските што ги има Република Македонија во однос на и на животот, мислам, општеството во Македонија и во однос на странските кредитори. Одиме понатаму. Дојдов до бројки за автопатишта. И сега донесовме одлука за заем за автопатишта, за повторно задолжување. Јас во минатите буџети не најдов за автопатишта податок и предпоставка е дека, како и сиот свет, а добро се информирав и прочитав, се вршат кредитни задолжувања во странски банки, во меѓународни институции, каде што се
обезбедува пари за инфраструктура. И вложувањето во инфраструктурата е едно од најважните, најесенцијалните и за развој на економијата и за добробит на сите граѓани во Република Македонија и воопшто во секоја држава. Меѓутоа, сега правам споредба, морате да направите некаква компаративна анализа, некаква компарација. И сега, споредувајќи, прво ги споредувам цените. Просечната цена на 1 километар автопат од услови кои се слични на условите во Република Македонија. Значи, ево, не ги земаме она зелено полјанче, каде што 1 километар автопат, онаков како што се планира, пример, сега од Охрид до Кичево, чини вообичаено околу 1 милион евра. Меѓутоа, и ако имате планини, тежок терен, мостови и така натаму, сепак доаѓате до некој најскапа вредност. Најскапата вредност, например, во Норвешка е од 15 до 20 милиони евра по 1 километар, меѓутоа таму е и шарана земја со фјордови. И сега се прашувате, доколку се знае фактот дека, освен од условите каде што се гради патот, цената зависи и од цената, просечната вредност на чинење, и од цената на експроприираното земјиште, имајќи ги во предвид цените кои сега ги слушаме, за 57 километри 375 милиони евра плюс минус 30%, тие ќе се плюс 30% и не плюс 30%, повеќе од 30%, тога се поставува прашањето зошто 1 километар автопат со кинезите во Република Македонија е најскап во Европската Унија. И тога се сетив на разговорот за провизиите со кинеските фирми, се сетив дека податокот кај кинезите на интернет не беше тој што беше овде представуван, па се избриша на брзина и така натаму. Инаку, за волја на вистината, пошто милувате, вие кога бевте, ние кога сме биле, не знам кој бил и кога бил, меѓутоа факт е дека во последните 8 години се изградени 8 километри автопат. А до 2006 година се изградени 250 километри автопат за 261 милиони евра. Това се фактите. Следно, бројките за одобичниот живот. Ево, сите сме членови на семејства, сите знаеме колку е тешко да врзиме крај со крај, сите на нас чувствуваме, не треба некој друг да ни не кажува. Светска банка, Меѓународен монетарен фонд, тоа се поразителни бројки, ама се бројки. Ние не ги чувствуваме од хартија. Ние чувствуваме она што ни се случува дома. Ние го чувствуваме она што ни се случува со нашите животи. А се потешко и потешко се живее во државава, се поголемо е иселувањето, се поголем е долгот по глава на жител во Република Македонија, се поголеми се маките и страдањата на огромна маса на луѓе, огромен број на жители кои не можат крај со крај да врзат. Над 180.000 луѓе живеат со 40 денари денот. Значи секој дневно, или ако сакате, во 2006 година, кога Република Македонија ги задоволувала сите критериуми за да стане полноправна членка на Европската Унија, односно да ги започне преговорите, денеска 10 години подоцна, ние сме 10 години подалеку од Европска Унија. 10 години сме подалеку од да ги исполниме критериумите. А добар дел од тие критериуми не се само политички, туку се економски. Или, да не зборувам за просечната вредност на социјалната помош, да не зборувам за просечната плата и така натаму, многу бројки може да и не кажат тоа што треба да се каже. На крајот само ќе констатирам една работа што мене ми се виде интересна во однос на амандманите кои јас ги предложив на буџетот и за кои мислев дека можеби ќе дојдат на ред или ќе бидат прифатени. Едниот пример беше да се обезбедат средства од буџетот за реконструкција на градски водовод во Ресен и целосна замена на азбестните цевки. Тоа барање е пратено на 9 октомври 2015 година. Во вест на 20 октомври 2015 година прочитав дека Ресен ќе добие нов водовод со пари од Европска инвестицијска банка, дека ќе се сменат азбестните цевки. Следниот амандман беше да се обезбедат средства за изградба на регионален колектор за одведување на отпадни води,
од Мешеишта, Климештани, Волино, Требениште и Горенци, општина Тебарца. Во печат еден месец подоцна, значи на 6.11. прочита во Нова Македонија дека се во најава градежни активности за овој систем. Истото се случи и со системот во Климештани за водоснабдување во поселскиот дел, како и да е, ме радува што сум ги потребил амандманите и што сега читам дека има најави или е започната со нивна реализација. Ви благодарам.